Оној познатиот келавко Слави Трифунов се чуди како тоа Бугарија им дала 100.000 пасоши на Македонците, а се попишале само 3500 Бугари или негде 0,6 проценти од овие попишаниве. 0,6 проценти. И бараат уште во устав да влезат. Абе, кој устав? Устав. Овој. Абе, Слави, не е доволно само да дадеш пасош. Треба и срце да му дадеш на човекот. Ама вие некако срце не покажавте до сега. Обично имавте околу 1600 Бугари во Македонија порано, така што се кажуваа. Значи, со целата негативна кампања на побугарчување што ја правевте на македонскиот народ, со сите закани и блокади, успеавте во изминативе 15 години да ја кренете бројката на дупло. Што, морам да признаам, е одличен успех за вашата пиар стратегија и потрошените пари. Еве, во следниве 15 години ќе бидете можеби околу 7000, нормално ако вие 3500 Бугари, нели, се размножат квалитетно, ама судејќи по вашите стапки на раст во Бугарија, нема да можете да ја поминете бројката од 4000. Но, мој совет, апсолутно ќе се покачите во бројките, ако пожестоко се заканувате и ако пожестоко не блокирате во нашиот пристап во Унијата. А можете да употребите и порадикални методи, нели? Оти таму некои ваши министри поранешни се закануваа со армија, со тенкови ќе ни влезеле, па не знам што тука. Го памтиме и тоа, не дека не го памтиме. Абе, Слави, ти си слушнал за институтот двојно државјанство или само молови и дурови разбираш, нели, како познат музичар и шоумен? Тоа значи дека кога имаш неколку државјанства и пасоши, ти самиот одлучуваш каде ќе се попишеш како доместичен, односно како земја во која си резидентно население. Да те праша нешто тебе преку Тасевски. Вие, кога им дадовте бугарско државјанство на нашиве, им побаравте да се откажат од македонското, а? Еве, дали им побаравте? Изгледа не. Е, па јеби га бе, Слави, шо викаат Србите. Тоа е малку премногу, нели, сепак не сме кај Тодор Живков мајката, во Европска Унија сме. Е, па што сакате сега, бе? Овие луѓе на кои што сте им дале државјанство, тие се по националност македонци, но по професија се бугари, чиста работа. И затоа кога ги прашале на пописов наш преварантски, нели, како се чувствувате вие, нормално си рекле се чувствуваме како македонци. И имаш ти среќа што е така. Оти можеше овој директоров на пописот и тоа да ви го скрати. Па кога ќе ги крати македонците, по инерција да скрати и некои бугари. Значи, ако скратил 130.000 непопишани македонци, тогаш можел и некое стотче од Бугарија да скине. Е, да ти кажа уште нешто тебе, бате преку Тасевски. Еден совет, бесплатен. Бидејќи фалат некаде околу 130.000 неизјаснети македонци на пописот. Ти сега тераја тезата дека тоа уствари се бугари кои што од страв што им правиме терор тука во Македонија, затоа не сакале да излезат да се попишат, бе. Да, бе, еве идеја ви давам бесплатна, бе. Тоа е вака малце у ваш стил. Кога нешто не ви иде по кеф, абе да, бе, тоа дека македонците терор им правеле на бугарите во Македонија, мислам, тие 0,6 проценти кои што се изјасниле за такви. Затоа, терајте си, иако тие тези ваши ви се измислени и веќе сите од нас знаат дека, нели, ги измислувате на дневна основа. Изгледа да се малку повеќе од пасошите што сте ги дале, ама од каде па да знаеш? Може те заебал Зоќе, тој шејтане море. Македонец, а? Македонец гледа северџан вади. Еве, јас уште малку да ти помогнам, нели, да ѝ помогнам на бугарската кауза. И уште еднаш да ти објаснам. Македонец е националност, а бугарин е професија. Мислам на овие кај нас што се тука, што имаат, нели, добиено пасоши од вас за да можат да работат во странство, нели. Еве, на пример, Турците во Бугарија си се Турци по националност, ама Бугари по професија. Исто така. Исто така и Ромите. Да, бе. Ама тоа не се мали бројки. Некаде околу 50% од денешната Бугарија и македонците во Пиринска Македонија исто така. И нешто ќе ти кажам, треба да снимаме филмови заедно, бе. Слави, да пееме, да играме, да си ги почитуваме различностите, кои потоа ќе не зближат. Ама вие сакате со сила убајна. Со сила сакате од нас Бугари да направите. Нема, бе, Слави, бе. Не може, бе, тоа. Не бива таа работа, бе. Ај сега ти направи се, мислам, ај биди Бред Пит. Можеш да бидеш Бред Пит? Не можеш да бидеш Бред Пит. Ма бе, може да имаш и 100 милиони, и 700 како Зеленски. Не можеш да бидеш Бред Пит. Можам ја да бидам Анџелина, мислам, погрешна ми е малце слаби споредбава, ама сега ме разбра, нели? Што ми е компарацијава? Затоа, бе, брат, угледај се малце на Азис. Гледај си ја музиката. Направи некој дует со Сузана Габазова. Доста се бавите со политика. Виде како рикна. И место да бидеш премиер, сега си пак ко мене. Телевизиска, овој, телевизиски лик. Ете, ѕвезда, ако сакаш. Што им соли памет на граѓаните. Кој како, јас со Вегета, ти со Буковец или обратно. Ама, тоа е тоа генерално. Пендар ко наш голем маж, фатил глушец за опаш, па го вртел, па го сучел. Знаете на кого мислам, така? А оној познат како Љубави, на оној бугарски, он лева рака, десен џеп, Бојко, што му рече, нели, Љубави. Пиел ракија, јадел посебна салама со граѓаните, пренесуваат провладините портали кои работат на ликот и делото на претседникот на севернава држава. Според неговите изјави за граѓанството за време на предизборната 2016 година, насловот на веста би требало да биде вака: Претседникот заедно со народот, наречен од негова страна стока. Е, па со таа стока, претседнико мезел млада детелина и пиел вода од кофа. Слаки, ти си јадеш вино на пондила, тревка, зопца, јачмен, водичка, овој од кофа, бе, Слаки. Мези млада детелина и од јонџата мези со граѓанството. А знаете дека млада детелина е многу опасно да се пасе, затоа што, нели, после од младата детелина стоката се дуе. Може да пцојса, не, сериозно, ако се смеам. И ако сакаш да ја направиш попис после на стоката, да им пукнал овој меот од детелината. И нема попис, мислам, не можеш да ги попишеш. Отишле јабана. И сега наместо тој да се бави со државнички работи, секој ден се шета по Западна Македонија, веројатно, нели, се чувствува должен за гласовите што ги доби од Али Баба и од оној ликот што ја прогласи короната за умрено, за да биде, нели, лево сметало и послушник на Зоќе Муртински, Almighty Unfuckable, наместо да биде претседател на сите граѓани. И сега се промовира со финти, демек не му е проблем да јаде посебна салама со неколку чипирани СДСМ-овци, додека Бугарија го однесе и последниот македонски идентитетски атрибут и ги побугарчи Гоце Делчев и царот Самуил. Но што да се очекува од човек кој велеше дека народот ќе му ја извади душата на оној што ќе го смени името, а самиот тој учествуваше во таа промена на името? Карактер е тоа, бе! Карактер пар екселанс! Баш како Бојко Љубави. Ама Бојко за Бугарија душа би ни извадил, ама ти, Љубави, за Македонија ништо не би извадил. Ништо. Гола вода. Веројатно ти мислеше кај ќе му оди душата на оној кој ќе го смени името. Стварно, претседниче, кај ќе им оди душата на тие што го сменија името на Македонија, а? А кај ќе им оди душата на оние кои што ставаат семејни насилници, кои тепаат жени за амбасадори, при тоа велат: „Па нема врска тоа, бе, па што ако тепал жени, па само еднаш е осуден за тоа.“ А, значи од еднаш не се стануело насилник, а ова ако тогаш се станува од еднаш, а? Се станува онаа работа од еднаш. Тачерина се, а? Абе, нешто мене ми е познато оваа приказна. Од еднаш не се стануело, нели, а? А, ви текнуе? Е, па, не се стануе ни претседникот еднаш. Затоа ти два пати се кандидираше. Вториот пат со амин на овој од исламската верска заедница што јасно кажа дека наредил по џамиите да се даде абер ти да си претседник. Тоа така е еднаш само регуларно, легално, европски. Европски, тоа е по сите европски стандарди. Кога, нели, од позиција на верски лидер, кога им наложуваш, нели, на своите овие верници за кого да гласаат. Тоа е многу по сите стандарди на европските овие гласачки машинерии. Така. Затоа сега благодарници на сите страни од тебе кон зелените еколози, дури и градоначалничкава на Тетово, која спискала 20 милиони државни пари, ја испрати амбасадорка во Европа, бе. Опасен си, значи, ти, е. Мора да ѝ кажеш фала. Па и ги памтиш говорите од Тетово 2001 против славомакедонците, а? А, ги памтиш што збореше, а? Памтиш? Па ти тогаш беше портпарол во полиција, ако добро се сеќаваме, така? Да, бе, претседателе, бе, па ти у полиција работеше, бе, да, бе, видиш, како. Ти текне дека у полиција, Злаки, работеше, а, претседател? Ти текне? Па да, нормално дека ти текне, бе, а? Да, знаеш ти тоа, стока, јонџа, детелина. О, е, вие у полицијата сте супер, морам да признаам, еј. Полиција на Северна Македонија, двојазична. Све у главите на ВМРОвците, а и у разузнавање сте добри. Само понекогаш ги мешате ингеренциите, тие што треба да работат надвор, а се под твоја јурисдикција, шпионираат дома. А и тоа руски дипломати, нели? Па самиот Таче го кажа тоа во интервју. Ама кој го заболе за тоа, бе? Битно да власта да си тече, ова. Тоа што народот очи неќе да ви види, тоа што судството има 8% доверба кај народот, тоа што ќе немаме леб, зејтин, струја, гас, а ќе имаме инфлација, криминал, безработица. Што ти е гајле, бе, за тоа, мислам, глупости. Битно Зоки и пријателите од Калето да се среќни, бе. Кој го онади народот? Па нели народот е стока, бе. Па стока, бе! Дај од детелината, ајде, од детелина, јас немам детелина, можеме кактуси да пасеме, не е проблем. Ако Киро Глигоров како претседател беше чиста десетка, Борис Трајковски одлично, деветка, Хорхе, да, малце послаб, така. Бранко, па уште послаб, за двојче. Ти си, бе, брат, чист кец, а бе, бандера! Бандера! Што викаат во Прилеп, бандера, е, знаеш ти, Миле, машала, кој све што видел напучено, го ебао. Пази да не те види, Миле, машала, многу си ми некако изложен. Мај, Миле, машала, гај го, Миле, машала. Да видиш, Џумер кој ја раскажува таа приказна. Се што видел напучено, све ебао. Ко сите позиции, значи, падна, бе, човек, како да ти кажам, на испитот претседател, падна. Нит те бива за надвор, нит те бива за натре. И ако се случи сам да излезеш на избори со својот лик и дело, а не со некакви бугарски возови, со, нели, помош од косовски автобуси, мислам, од содржинава на косовските автобуси, ќе бидеш оддуван ко балон со хелиум и никој нема да те памти, барем ние не македонците, овај. А овие други ќе викаат, супер ни служеше, бе, одличен, одличен дечко, мислам. Ние, а она, мислам. Едноставно, човек, некои луѓе го немаат тоа во себе што се вика Македонија, а добро служат. Да, добри се за тоа, мислам, да. Слуга покорни! И тоа е таки наплив на инспирација, не ми зимајте за зло. Е па, овде е обратна тезава. Вие што сте елитата сте слуги, а ние стоката држиме до себе. Вие елитата сакате да клечите и да правите Хонолулу, ние сакаме да пружиме отпор. Мала разлика, ама многу битна. Значи, и стоката понекогаш знае да биде многу, многу покорисна. Генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз, Оливер Спасовски. Te ovel emenke.